ni nosi bezbednost, ni nosi ekonomski razvoj. Каква безбедност ни носи? Од граѓански судири внатрешни? Не, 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 внатрешни, од се вкупен, безбедностен. Ага. Затоа што во Европа прв пат се случува 70 години да нема војна. Благодарение на Европската Унија е тоа, не, не на НАТО. Не, на НАТО е. На Грција и Турција се членови на НАТО, а водеа војна. Да, водеа војна. Во 74-та водеа каде војна. За Кипар. Не. Ето колку загина. Кипар не беше добра, во... довршете да не ви упогам. Кипар не беше збор, во НАТО. Ке, ке земам збор Кипар на не беше во НАТО. Ја ги следам вашите аргументи и ќе ви ги побијам еден по еден на крајот. Ајде. Не можеш значи, да ги побиеш прво, поаѓаме од тука. Добро, безбедност. Ајде. Сите анкети до сега ни кажуваат дека... Кои се тие анкети? Нема над такви. 70%... За Европска унија? 70... Не, за НАТО, за НАТО. Значи, дури имавме 85, 80... Значи, НАТО и ЕУ 70... не се исто. Евроатлантски интеграции не постоје. И кажете му го тоа на народот. И вашиот клуб се вика Евроатлант. Нема Евроатлант. Постојат европски и си постојат атлантски. Така? Ние, како левица, сме за европски, да, но не сме за атлантски интеграција. Македонија нема НАТО. Атлантска, натовска, воена, милитарна култура. Има миролјубива култура, сосема опозитно на тоа што го залага НАТО како воен сојуз. НАТО е воен сојуз од студената војна, кој треба да изумре со текот на годините. Значи, НАТО нема перспектива после завршувањето на Варшавскиот пакт. Во поглед на безбедноста, НАТО не штити од меѓуетнички судири. Најголемата опасност за безбедноста во Македонија се меѓуетничките судири, како што беше во 2001. Сега ќе ви кажам примери. Значи, членот 5 од основачкиот договор на НАТО штити само од надворешна агресија врз членка, така, каде што сите се сојузуваат против тој агресор. Еве, земете го примерот со курдите во Турција. Или земете го со примерот со Ира во Британија. Или примерот со Корзика во Франција или со ЕТА во Шпанија.